Намален бројот на ковид пациенти во модуларната ковид болница во Кочани. Хоспитализирани се 27 пациенти, од кои 15 имаат потреба од кислородна подршка, а слободни се 8 кревети. Едно лице од Кочани не ја преживеало битката со коронавирусот, истакна директорот на Кочанската општа болница Александар Серафимов. Во Штип хоспитализирани се 62 пациенти, од кои 32 во модуларната ковид болница и 30 на инфективното оделение, истакна потпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. 44 пациенти имаат потреба од кислородна подршка, а слободни се 42 кревети, 14 во модуларната болница и 28 кревети за пациентите со полесна клиничка слика на инфективното оделение без можност за кислородна подршка. Во последните 24 часа во клиничката болница Штип нема регистрирано ниту едно починато лице од коронавирусот. Намалувањето на бројот на новоинфицирани пациенти, како и намалување на притисокот врз болниците, придонесува и до благо олабавување на рестрикциите, но и понатаму важат мерките за носење заштитна маска, одржување дистанца и користење на средство за дезинфекција. Досега во земјата, според информација од Министерството за здравство, се направени вкупно 725.240 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 152.747. Бројката на оздравени пациенти е 133.871, починати 4.961 лице, а бројот на активни случаи изнесува 13.915.